Добар ден, градот Скопје денеска започнува со целосна реконструкција на булеварот Партизански одреди, таа од мостот Обединети нации до булеварот 8 септември или до, сликовито, до бензинската пумпа на Макпетрол, во вкупна должина од 2 километри или во квадратни метри околу 47.000 метри квадратни ќе бидат предмет на оваа реконструкција. Целосно ќе биде заменет асфалтниот слој, а во деловите каде што се наоѓаат автобуските станици ќе извршиме целосно обновување и темелно обновување на коловозот. Градежните работи ги изведува фирмата Јубај за вредност од околу 69 милиони денари. Градот, како што веќе знаете, влегува во еден сосем поинаков ритам и сосем поинаков квалитет на реконструкција на главните улици, така што очекуваме дека овој потег во 2 километри, всушност 4 ако ги земете двата правци, ќе биде готов за околу 30-тина денови, таков е договорот со изведувачот, со така речи деноноќно работење, односно обврска од работа на најмалку 16 часа, се со цел да, имајќи во предвид дека Партизанска е една од фундаменталните сообраќајници во нашиот град, да го намалиме периодот во кој што може да настане до застој во сообраќајот. Апелирам до граѓаните да ја почитуваат времената сообраќајна сигнализација и времениот сообраќаен режим. Од една страна, од друга страна да имаат и разбирање за ваквите реконструкции, бидејќи обновувањето на улиците и обновувањето на сообраќајниците во градот се во интерес на зголемување на безбедноста на секој од нас, а градот паралелно, како што веќе и во изминативе денови можете да слушнете и да видите, работи на изнаоѓање на алтернативни и пробивање на алтернативни коридори со цел да се избегне сообраќајниот метеж во иднина. Благодарам.